Здраво, Македонија! Уште едно издание на нашиот и ваш омилен квиз Листа за 300, кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Надпреварувачите подготвени, па нема повеќе да им го трошам времето. Прво ќе ги повикам домакините, односно победниците од минатото издание на нашиот квиз, добро познатите Драголюб и Ананија. Повелете. Сега беше добро познатите Драголюб и Ананија, не ви ги знам имињата Драголюб. Ананија, не, Марче, дојќе беше. Како сме денес? Добре. Добре, минатата емисија успеавме да се извлечеме. Да, валкец. Да, и со парична награда на крај се отидовме. И тоа беше малку. Да, добро. Се си деса. Ваш среќен ден, тоа е тоа. Така. Денеска нови надпреварувачи, имате нови предизвикувачи, но те треба малце посериозно вајда денеска. Во секој случај, да. Добро, се загреавме, сепак минатата емисија беше прва во оваа сезона и нормално е сега не може да одманели. Прво да загрееме машината малце. Послачканица на терен. Така не оди. Така треба загревање малце. Мало загревање. Добре што не иде до повреда некој. За денеска претпоставам подготвени. Да. Да немате да додадете нешто да кажете. Да ги поздравиме гледачите. Нека очекуваат забавна емисија. Така и јас очекувам забавна емисија. Уверен сум дека ќе имаме забавна емисија. Во ред, да не ви го трошам повеќе времето. Домакини сте, ваша е домакинската кабина, повелете. А во нашето студио секако се и нивните предизвикувачи. Без нив нема да можеме да продолжиме понатаму со Листа за 300. Да ги поздравиме Зоран и Андреј. Повелете. Андреј, здраво. Како сте? Зоран, здраво. Како сте? Одлично, вие? Јас сум добар, фал на прашање. Топ, кажи. Ти си секогаш убаво расположен, Зоран, мора за тоа да те пофалам. Многу сакам луѓе како тебе, секогаш ведри расположени, после па кога ќе ми дојдат тука во студиото, убава енергија, ќе биде забавно. Да дојдовме и да се забавуваме, да кажем најскоро. Па така, ја тоа што викам, ако човек тргне да гледа на забава, на одредена работа, неминовен, неизбежен и добар резултат на крајот. И да не биде од одма, на крајот ќе си дојде со текот на времето, да. Битно да уживаме во тоа што го правиме. За денеска подготвени? Па да. Одлично. Да не сакате да поздравите, нека да додадете нешто? Па јас сакам да се го поздравам, двете внучиња сакам да се ги поздравам, Алексеј и Васили, затоа што прошлиот пат имав замерка. Еве сега тие ми се мајли, ќе се ги поздравам. Како рековме, Алексеј? Еве прво Алексеј, прваче и Васили две. Да, Алексеј и Васили, да се живи и здрави. Супер, честитки до Алексеј, првачете сега. Честито. Да, и многу само успеси, да, така е. Успешно школување и лесно. Со лесно и забавно да биде. Сега школот и тоа треба да биде, нели? Не треба само учење да биде. Ако сме спремни, подготвени, да не ви го одзимам повеќе времето, почувате како предизвикувачи до каде ќе стигнеме. Останува да видиме по продолжение. Повелете во вашата кабина. Благодарам. Драголюб и Ананија, односно Зоран и Андреј се во нивните надпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, да ги провериме и потоа да си продолжиме понатаму со листа за 300 без никакви проблеми. За таа цел ќе ве замолам прво да исклучиме кабината на Драголюб и Ананија. Зоран и Андреј, дали се слушаме? Се слушаме, да. Одлично, знаете, ако имаме проблем, ќе ми кажете, ако нешто не е јасно да ме прашате, обавезно. Супер, сега ќе исклучиме и вашата кабина, да провериме кабината на Драголюб и Ананија, дали се слушаме? Да, се слушаме. Супер. Знаете, се ви е јасно на вас, ако имаме проблем, ќе ми кажете и тоа е тоа, ако не е јасно, ќе прашате. Ете, драги гледачи, кабините функционираат одлично, што значи може да си продолжиме понатаму со Листа за 300. А како и секогаш, така и денеска си започнуваме со првото надавање, односно првата лицитација. Темата за истата гласи. Машки и женски имиња во кои два пати се содржи буквата Е. Бараме машки и женски имиња во кои најмалку два пати ја има буквата Е, без обзир дали каде тие се наоѓаат во името. Секако, имињата треба да ги има во именикот на Државниот завод за статистика на Македонија, без обзир дали се македонски, албански, турски, ромски, српски и друго. За да бидат признати во именикот на Државниот завод, треба името да го имаат најмалку 5 наши жители. Драголюб и Ананија, дали не е јасна темата? Да. Супер, Зоран и Андреј, дали не е јасна темата? Да. Одлично.
При првото надавање, први започнуваат тековните предизвикувачи во таа улога, денеска се Андреј и Зоран. Ке ве замолам да исклучиме кабината на Драголюб и Ананије, а Зоран и Андреј која ќе имате понуда, споделите се. 5. Започнуваме со 5. 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 25, 25, Ајде, уште една, 26, едно повеќе 26, 27, 27, 20 и колку кажа? 27, 28. Ајде, Исус. 28. Нека одговаре. Да одговарат? Ајде да видиме. Драголюб и Ананије, се мислевте дали да ги пуштите вашите противници тие да одговараат, па се предомисливте и сега они ве пуштаат вас. Баравме машки и женски имиња каде два пати се содржи буквата Е. Не можам да ви ја кажам точната бројка, но можам да ви кажам дека има сигурно повеќе од 28. И од 50 повеќе, да. Сега, така да. Фала. Кога ќе... Сигурно има. Да може би ќе ви ги прочитам, ама после. Да заврши па после. Кога ќе видите подготвени, не се многу надавања, 28, но не се ни малце сега знам. Но добрата страна е што нели имаме и машки и женски имиња се во игра. Ако фатете ред некој, започнете кога ќе можете, кога ќе сакате. Ајде, Ангеле, Ангеле. Така е. истото со Дж, Анđеле, Ангеле. Така е, точен одговор. Веле, Веле. Така е. Деле, Со, Деле, со Д, Да, Деле. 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 како бе нема Деле, Не, чекай. Деле. како може да нема? Од Цокита татко, па Добро, дали името или надимето? Има и Деле, Деле. и у Барвенца има Деле, еден куп Деле. Има, има. Ајде, и овако, од толку имија сега. Не требаше, ајде. Ги нема 5 моја. Нема 5, точно така. Баш и сега бе во комуникација со тимот. Исто како со Ананије, брат. Те знаеме тебе, но кога ќе пишеме во Завод за статистика, изгледа дека не постоиш. Ги нема 5, да. Сигурно познавате некој, ама тоа дали те, не знам Па што да кажам. неколку туку има. Татовско сега, има. дали се на димаци, дали не, стварно не знам што да кажам, а на добар пат бевте, пак ќе кажам, ете тие што ги спомнавте, Геле, Гене, ги има и доста имиња, секој ќе ви ги
почнам да ви ги набројувам нормално. Па имам, ајде. Да, работата По не да некој тек. воздушен ред и така. Некој воздушен ред, а? Тоа е тоа. Добро, пака сега ќе прочам, знаете едните и другите дека ништо не е готово. Вие повнимателни во продолжение. На вас честито и исто внимателни во продолжение, ништо не е готово, ниту за едните, ниту за другите, но сепак Зоран и Андре можат порелаксирано, барем за втората лицитација, да седат поопуштено. А машки и женски имиња во кои два пати се содржи буква Т ги имаме тука, женски ќе прочитам неколку, ќе ги извам: Верче, Весела, Веселинка, Евгенија, Елена, Елизабета, Елисавета, Јелена, Елисавета, Ленче, Менче, Невена, Невенка, Невзета, Светле, Селвие, Селена, Снеже, Дженеса, Шехерезада, а машки ги имаме Алексеј, Ангеле, Арсение, Веле, Геле, Гене, Евгений, Еврем, Екрем, Елведин, Еленко, Емануел, Емре, Енес, Ернес, Ефрем, Ефтим, Ештрев, Искендер, Мемет, Менде, Методија, Методије, потоа Мехмет, Невен, Невзет, голем поздрав до Невзет, другари ми, Неделко, Пере, Петре, Пеце и така натаму, Стевче, и така натаму. Ги има повеќе од 50, јас ги имам извадено тука, но пак ќе кажам, како што имам кажано и неколку пати досега, лесно ми е мене со напишаните имиња тука пред мене. А сега, драги гледачи, како што реков, ништо не е готово ниту за едните, ниту за другите. Во малце поповолна ситуација се наоѓаат Зоран и Андре, но не дека им е загарантирана победата. А истото важи и за Драголюб и Јанание. Може би се во потешка ситуација, но тоа не значи дека се е готово. Затоа да не должам повеќе, да не ги деконцентрирам, ќе продолжиме со второто надавање, односно втората лицитација. А темата за истата гласи: држави членки на движењето на неврзаните. Бараме имиња на држави кои се моментални постојани членки, како и оние кои имаат статус на наблюдувачи во движењето на неврзаните. За подсетување, во него членуваат држави кои не припаѓаат на така наречените источен и западен блок. Кога ќе земеме во обзир дека само две држави од Европа се членки, тогаш јасно е дека неврзани има повеќе од 100 во светот. Драголюб и Јанание, дали не е јасна темата? Да. Зоран и Андреј, дали не е јасна темата? Да. Одлично. Знаете, драги гледачи, дека први со надавање при втората лицитација започнуваат оние кои што имаат резултатска негатива. Во таква ситуација се Драголюб и Јанание. Ќе ве замолам да исклучиме кабината на Зоран и Андреј, а Драголюб и Јанание повелете. И Латинска Значи, да, добар пас, да. Ајде, 5. 5. Започнуваме со 5. 7. Вака можам ќе ви кажам и со едните и со другите ќе споделам таа информација, значи како да ви кажам, скоро сите зими се од Азија и Африка, тука како што кажавте има дел и Јужна Америка, Латинска Америка. Латинска Америка, да, и така. Дај, 10. 10. Андреј Зоран, и со вас да споделам таа информација, можам слободно да ви кажам дека тука се наоѓаат членки, како да кажам, скоро сите арапски и африкански држави и дел од оние од Латинска Америка. Чисто за информација, да знаете, да добиете представа дека знам на прва може малце да звучи збунувачки движење на неврзаните и така. 12. 12, во ред. 12. 15. 15. 17. 17. 20. 20. И 2. 22. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 27. 27. Нека одговара. Да одговарат, ајде да видиме. Зоран и Андреј. Сега вие ќе треба да одговарате, немаме од прилика, сме на исто со надавања тука некаде сега. Добро, 27. 27. Бараме држави членки на движењето на неврзаните. Ви кажав дека се повеќе од 100 во светот држави членки. Ви кажав од кои континенти.
Сега да ги погодиме вистинските. Да пробаме и Казахстан. Казахстан. Почнуваме без многу Рековме дека во игра ни влегуваат и оние кои што се активни членки, но дека ги рачунаме и наблюдувачите кои што влегуваат, така и Казахстан е во улога на наблюдувач и е прв точен одговор за Зоран и Андрей. Киргизстан. Киргизстан. И Киргизстан ја има улогата на наблюдувач, точен одговор. Пакистан. Пакистан. Така е, Пакистан е членка. Таджикистан. Таджикистан. Така е. Йордан. Йордан. Така е. Иран. Иран. Така е. Ирак. Ирак. Точно. Чад. Чад. Само момент. Така е. Чад. Точен одговор. Етиопија. Етиопија. Така е. Еритреја. Еритреја. Ова се членки се. Така е. Кенија. Кенија. Така е. Јужна Африканска република. Јужна Африканска република или ЈАР. Така е. Обединети арапски емирати. Обединети арапски емирати. Така е. Египет. Египет. Така е. Мароко. Мароко. Точно. Тунис. Тунис. Така е. Алжир. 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 Точен одговор. Уште 10. Туркменистан. Туркменистан. Точен одговор. Малезија. Малезија. Така е. Шри Ланка. Шри Ланка. Шри Ланка, 20 точен одговор за Зоран и Андрей. Уште 7. Времето ви е сојузник сега моментално. Заглавив Андрей Малце. Колумбија. Колумбија. Ајде да видиме за Колумбија.
Кај? Афганистан, кажане или не? Само момент да видам. Мислам дека не е кажа. Не е кажа. Не. Ќе пробаме. Афганистан ќе пробаме? Да. Еве го и Афганистан, така е точен одговор. Сао Томе и Принципе. Сао Томе и Принципе и Принципат се едно. Сао Томе и Принципат така е членка на движењето на неврзаните и 23-ти точен одговор за Зоран и Андреј. Уште 4 се. Имате на располагање уште некои 3-4 минути. Тајланд. Тајланд, така рековме? Да. Тајланд, уште една земја, членка на движењето на неврзаните и 24-ти точен одговор. Ангола. Ангола. Ангола 25-ти точен одговор за Зоран и Андреј. Уште 2. Ајде, Зоран и Андреј, ви поминува и времето. Не сакам да почнам да бројам, да ви правам тензија. Мадагаскар. Мадагаскар. Ајде да видиме Мадагаскар. Мадагаскар 26-ти точен одговор. Кој ќе биде последниот, Андреј? Еквадор, кажане. Не е кажано Еквадор. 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 Ајде да видиме од Еквадор, се ни зависи сега. Ако сме кај Еквадор, да го поздравиме и Кили, нашиот актер. Така беше во Еквадор, ако не се лажам. Таму е, голем поздрав до него ако не гледа. Се надевам дека е во добро здравје. А Еквадор, 27-ми точен одговор за Зоран и Андреј. Со ова ја зацементирувате вашата победа. Успевате да ги елиминирате вашите противници и за кратко ќе ве сочиме со темата од нашата листа. Браво се! Храбро одиграно. Драголюб и Ананија. Браво. Криво ми е што вака заврши, може би требаше Ананија да го послуша Драголюб да Требаше, ама се качат уште малце, ќе ги фатевте на кондиција, ако ништо друго. Ви кажав на самиот почеток дека скоро сите земи се од Азија и Африка, тука влезени и од Латинска Америка. Не се оние, нели знаеме, НАТО што си сојузници, да, источниот блок што се. Но тоа е што е, знаете дека вратите ви се отворени во листа за 300, оние 5 гостувања едно по друго не ги искористивме, што значи правото за учество од одма ни почува. Што се вика, нормално за некоја емисија можеме повторно да се видиме. На вас оставам тоа, кога ќе се почувствувате сигурни, повторно расположени, да, спремни да дојдете. Ова не е вистинското светло и вистинскиот резултат. Можевме многу подобар резултат да направиме, но не ни беше едноставно денот. Денеска дојдени сме за забава, пред се мило ми е што се видовме, ја почнавме сезоната и сега ќе се гледаме. Таа е тоа. Секој случај. Имајте прекрасен остаток од денот, се гледаме во следна прилика. Зоран и Андреј, одлично одиграно, храбро одиграно. Имавте среќа со што се предомислија Анани и Драголюб. Не им беше денот едноставно и не надава понатаму. Иначе можевме да играме, можеше времето па да не биде проблем сега тука со набројувањето. Иако мора да признам дека Андреј супер рецефати ги наброја земите, нормално со помош на Зоран. Така е. Така е, двајцата тимска работа беше и ете, успеавме без
некој проблем да ги кажеме овие 20. Ти се мислам дека барем уште 20 можевме да ги тераме ако ништо друго. Како што реков, повеќе од 100 земји се членки во движењето на неврзаните, некои што не ги кажавме, ќе пробам да ги издвојам. Тука се Азербејџан, Белорусија, Белизе, Боливија, брегот на слоновата коска, Брунеј, Буркина Фасо, Бурунди, Венецуела, Виетнам, Гамбија, Гвинеја Бисао, потоа Доминиканска република, Доминика, Екваторијална Гвинеја, Есватини или поранеше Свазиленд, Замбија, Зимбабве, Индија, Источен Тимор, Јамајка, Комори, Куба, Либија и така натаму. Ги има многу. Не можам сега да ги издвоам точно оние кои што ги кажа. Еве ќе ги прочитам наблюдувачите, интересно затоа што тука има и земји наши соседи или земји од бивша Југославија. Наблюдувачки земји на движењето на неврзаните се Аргентина, Босна и Херцеговина, Бразил, Ел Салвадор, Ерменија, Казахстан, Кина, Киргистан, Коста Рика, Мексико, Парагвај, Србија, Таџикистан, Украина, Уругвај, Хрватска и Црна Гора. Со ова, драги гледачи, ќе ги повикам и Зоран и Андреј да ми се придружат на главната сцена, да ги сочиме со темата од нашата листа и да видиме дали и колкава парична награда ќе освојат. Затоа, драги гледачи, станете со нас, се враќаме веднаш по пузата. Зоран и Андреј ми се придружија тука на главната сцена и за многу кратко ќе ги сочиме со темата од нашата листа. Честитки. Многу имаме убава тема, барем што за мене ми наликува на така релативно лесна и мислам дека можете да освоите убава парична награда. Пред да дискутираме за темата, на кратко само да се подсетиме како стојат работите со нашата листа, тоа не е, нели? Мораме да го направиме. Некои, како што би сакале да кажат, морално е. Таа е составена од 15 празни полиња, кои што нели треба да ги спишеме со точни одговори за да ја добиеме она максимална сума. Во меѓувреме за 3 точни одговори ви следуваат 50 евра, за 6 100 евра, за 9 150, за 12 точни одговори 200 евра и за 15 точни одговори се заминуваат тука со парична награда од 300 евра. Андри, Зоран, како стоиме со спортот како тема? Океј. Сакаме, практикуваме спорт или сега во овие години веќе поретко и поретко? Повеќе гледаме отколку практикуваме. Повеќе гледаме отколку. Вака со фудбал е поврзана темата, веднаш ќе прашам. Фудбал се игра се уште на колку години си ти, Андри, извини? 20. 20, играш ли фудбал уште? Па се собираме по некој пат. Да, супер, одлично. Која ти е омилена позиција за игра или немаш, на која се падне на... Исто си као ме. И ја така, тоа сакам да правам. Седам на страна. Ја играм фудбал, он да не игра фудбал. Така, игра Зоран фудбал. Тоа сакам при тебе да те правам. Играм. Одлично. Играм. Колку често знае да биде тоа во текот на... Па 2 пати неделно. Сериозен си? Да. Кај нас у Кочо Рацин горе играме фудбал 100%. Па тој као тренинг да имате, друг, сериозно ти кажам, браво си. И да продолжите со тоа темпо, сериозно ти кажам. Скоро ми беше роден, 67 година. Топ сум, немам гајле, немам проблем. Одлично. Нисто игра, ништо. Браво си. Браво, ако и тима го прав за фудбал, те си од боја. И напред и назад. Да кажи, на која позиција стварно ти е наумилено да играш? Имаш некој или... Па крилце, така. Крилце. Седмица, еве да кажам, седмица. Брзо крило. Активно. Тоа е супер. Одлично. Нема да не ве деконцентрирам, супер. Темата ни е поврзана со фудбал, се надевам дека ете и играњето и гледањето фудбал ќе се допринесат за што поголема парична награда. Ајде сега да се вратиме на темата. Слушајте добро, и вие Зоран и Андреја, и вие драги гледачи, денес го тестираме нашето знаење на тема фудбалери на Реал Мадрид и Барселона. Извор сајтот на Реал Мадрид и сајтот на Барселона. Бараме најмалку презиме на фудбалери кои оваа сезона 2024-2025 настапуваат за екипите на Реал Мадрид и Барселона и се водат како играчи на првиот тим. Некои ова лето си замина, некои пак нови дојдоа. Затоа внимавајте на тоа. Морам само да појаснам и за вие кои што сте дома, нели, покрај вашите телевизори, малите екрани, а и тука за Андри Зоран. Спомнав прв тим, значи не заборавајте во прв тим со оние 20-22 играча, нели, со резервата, првиот, мислам, оние кои што влегуваат и резервата. Зашто знаеме дека секој од овие поголеми тимови имаат и Б тим и С тим и така натаму. Почнеме? Ќе почнеме? Со Ембапе да почнеме. Со Ембапе. Ембапе, фудбалер на Реал Мадрид, мислам дека сите веќе добро го знаат.
И е прв точен одговор за Зоран и Андри. После Куртоа. Куртоа. Значи одиме прво со фудбалерите на Реал Мадрид. Куртоа, втор точен одговор. Сега мислам дека Левандовски ще игра по Барселона. Не Или сум сигурен. Левандовски, не знам. Пробаш. Левандовски. Никакви друг некој. Имате време, не се брзете. Значи убаво размислете си, меѓу себе договарате се, имате време. И јас сум тука, кога нешто мислам дека е голем кикс лапсус, ќе бам напред на клоца и ќе ве освестам. Бам. Нема да знае. Имаше еден малко по Барселона, не ми те како се каже ки. Не знам, старите ги знamo, сега не ми текне до мене. А за кој се мислеше дали игра уште? Левандовски, не сум сигурен. Кој може Левандовски да не игра уште? Нема брегаш моја генерација фудбалери тука. Ајде ќе пробаме со него да видиме дали играт уште. А ја не мисля да пробаш, ја ти кажам дека играм, а сега дали игра за овие? Да пробаме. Ќе пробаме, ајде да пробаме да видиме. Роберт Левандовски. Активен и во на прва постава на тимот на Барселона и трет точен одговор за Андри Зоран. Честитки за првите 50 евра. Добро, размислете си, направете си меѓусебно муавет. Ако гледам и ја дека нешто, ќе ви кажам да се спакувам и да си одиме. Но прво договорете се убаво. Овој шпанецов Јамал дали играт во Барселона, не сум сигурен. Рече Барселона и кој? Барселона и Реал Мадрид. Морам малце само вака да те завртам за те видео тубав се за гледање, рече се добро, кажи фудбал активен. Да. Знам, ама за да не вртиме грб на нашите гледачи. Сега не ми те питне, спакно. Кој не, на товар пат беше, зашто не ти текнува? Ајде мисли. Не знам, Бензема, валјда е пред. Кој го кажа прво? Јамал, така, Ламин Јамал. Добро. Океј, ајде, више двајца барем да ги склопам. Май, Бензема не знам дали играт уште во Реал, но валјда игра. Не знам дали играт. мислам дека играше, не знам сега дали. Ако игра, вања валјда останат. Па, отиде на Азија да игра, таму се парите сега. Да. Дури европскиве клубови дигаат раце за трансфери со азијски клубови. Во Реал имаш доста бразилци, вака што знам, мене што ми се исто многу познат еден Хрват, има меѓу нив. Може најдобар на сите времиња. Не, Плавиот. Какав Лавиот? Плавиот. Презимето само треба. Репрезентација што била. Да. Еден од најболи, Да, ти. најдобри фудбалери на сите времиња. И тоа во светски рамки. Ова е само година 24-та, 25-та. Да, моментално сега што се. Не, само сега моментално што игра. Плавиот за репрезентација. Потсеќа на кој ќе тудри некој, кој ќе ти поплави местото. Да, знам. Така беше нешто Лука презиме. Модрич, тој е Мудрич, да. добро. Мудрич. И не знам, овај од Германија да не игра уште Крос се пензионира, другиот Милер, мислам дека играат во Реал исто. Значи ги имаме Јамал, Модрич. Чекай, ali што беше бе? Ајде, Да пробиме? Мулер. А Милер тој истиот, ама не знам. баталете. Мулер. Абе, мисле да е најдобриот англиски фудбалер како е? Како се вика? На Б. Црно мањас, така да е, ајде. Ајде, не бев сигурен дали играат или. Да, ајде малце похрабро, што е? Не ви е прв фудбалиста за 300? Добро. Да видите. Идеме, ајде. Со Белингам ќе почнеме. Со Белингам. Белингам. Погрешен одговор. Не игра. Игра за Челси. Не се за Белингам. Четврти точен одговор. Потоа Јамал, Јамал, Тимал, Јамал, Сидамали. Ламин Јамал, фудбалер на Барселона, пети точен одговор. И шестиот Модрич. Модрич.
Легендата на хрватскиот фудбал Лука Модрич. Ајде ќе се правам дека го барам, тука ми е испишано неговото име и е шести точен одговор за Зоран и за Андреј. Честитки. Сега, што правиме? Не смеам веќе помош да дадам, затоа што ќе ме избркат од работа. Не сакаме да доста. Доста е, да не ризикуваме. Сега ќе ви ги прочитам вака, значи ги барам оние актуелни фудбалери. Некој ги чита ги знам. Има, мора да признам и некои нови имиња кои што, како што реков, нели, летото си отидоа, некои дојдоа, па сега малце тука е проблемот, е како што рече. Знам дека играше, ама сега дали пак игра, дали уште игра, тука е проблемот. Вака, во Барселона ги имаме Араухо, Балде, Виктор, Гави, Де Јонг, Јамал, Касадо, Коунде, Кристенсен, Кубарси, Левандовски, Лопес, Мартинес, Олмо, Педри, Пена, Рафиња, Терштеген и Андре Торес. А во Реал Мадрид? Почто се сменет. Се сменети, да, затоа се бидете внимателни, тоа е Реал Мадрид. Алаба, Белингам, Брахим, Валверде, Валехо, Вини Джуниор, Гулер, Ендрик, Камавинга, Карвахал, Куртоа, Лукас, Лунин, Мбапе, не знам како се чита, Менди, Милитао, Мбапе. Така го коментираат на телевизија. Веројатно е така, да. Менди, Милитао, Модрич, Родриго, Рудигер, Себалос, Шуамени и Фран. Тоа се фудбалерите. Според изразот на вашите лица, не ги знаеме многу. Да, нова генерација, ете, сега допрва ќе слушаме за нив и ќе ги научиме во текот на сезонава. Така е. Така да ќе си гледаме фудбал. Многу се сменети договори, играчи, Да, и сега има тренд, и не знаеме кои се сега подпишани, кои не се, кои отишле. Така. Епа тоа беше и трикот и магијата на оваа тема. Но вие се покажавте супер. Андреј, уште еднаш честито. Зоран, честито. Што уште поважно за мене и подраго, си обезбедив учество во следното издание на нашиот квиз, што значи повторно ќе се дружиме. Туки повторно ќе имате шанса да си освоите парична награда. Драги гледачи, со ова го завршуваме денешното издание на нашиот квиз. Секако продолжение, останете со програмата на телевизија Стител. Уживајте, бидете ми во добро здравје и секако не заборавајте, ве сака Марко и ве сака телевизија Стител. Чао!